Председателот Макрон многу јасно кажа дека тој има собствена анализа која што е поразлична од другите партнери. Но сепак работите не се толку јасни како што беа презентирани, знаете. Значи може на брзина беа презентирани тука како француско вето, затоа што имајќи во предвид начинот на кој што се одвиваат работите во Брисел, ќе ви кажам дека не се одвива така. Имаше навистина сложена дискусија и тоа беше кажано и во рамки на состанокот на министрите за надворешни работи и министрите за европски прашања. Нашата министерка Моншалан направи цел извештај до медиумите за тоа прашање и разговорите беа навистина силни. И зошто имаше силни дискусии? Не затоа што имаше 27 ограничувања, туку затоа што постоја различни дискусии во однос на Албанија и на Северна Македонија и за дали да се поврзат или не, дали да се разговара за заслугите на едните или на другите заедно или одделно. Тоа беа навистина жестоки разговори кои што завршија преку еден француско-германски предлог, мора и тоа да го кажеме, кој што не беше усвоен. Зошто? Затоа што се сметаше дека е минималистички предлогот од страна на другите, односно од поголемиот дел на другите партнери.